Ви благодарам на опозициониот говор. Очигледно само сакате да ни помогнете. Тврдите на јавна сцена дека потребни се 20% капитални инвестиции од БДП. Почитувана пратенички, зошто тоа немате сила да му го кажете на министерот и на премиерот? Зошто едноставно не реагирате? Зошто не соберете храброст да кажете дека државата е дно, дека е мучуриште, дека без тие капитални инвестиции нема напредок? Потполно се согласувам со вас. Без тие пари нема напредок. Тоа е проблемот, тоа сакав да го поентирам. А тоа што бев ироничен, тоа е чисто изнесување на факти, што не се возможни да ги свате некој од владата. За нив е непоемливо 100% реализација на капитални инвестиции. Иако беа планирани само 9,3% во буџетот, сега се 11,5 капиталните инвестиции во однос на БДП. Каде сме до 20,5% што вие ги кажавте на оваа говорница? Тоа е проблемот. Благодарам на поддршката.